Венера конјункција со Јупитер во знакот Рак на 25-тиот степен од 7 јуни до 10 јуни. Транзитната Венера ќе воспостави еден добар контакт со Јупитер во знакот Рак, и тоа на 25-тиот степен. Венера ќе има една последна шанса, можност да го заигра своето последно танго со Јупитер во знакот Рак. Тоа е една фантастична енергија за сите нас, затоа што Јупитер веќе си го завршува својот пат преку хороскопскиот знак Рак и ќе патува од 30 јуни ќе патува понатаму преку знакот Лав. И сега на лавовите ќе им донесе голем благослов. Секогаш кога Венера и Јупитер се во една конјункција или во некој добар аспект, значи тоа е една добра оптимистична енергија за нас сите. Треба само да знаеме каде се наоѓа хороскопскиот знак Рак и дали имаме околу 25-тиот степен во знакот Рак или во некој друг воден знак, како што е Рибата и Скорпионот. Значи, нас не очекуваат, на сите нас не очекува еден доста оптимистичен период. Се буди надежта, се буди љубовта, се буди сето тоа во што нас не исполнува. Венера во знакот Рак е фокусирана кон својот дом, кон семејството. Значи, можност за надеж, за љубов, за вербата, во сето она што не исполнува, што ни дава смисла во нашиот живот, но и за добри финансии. За сите оние од вас кои што актуално бараат некоја нова имовина, дом, стан, куќа, знаете дека ова е период, еден доста поволен период, за да се може да се пронајде некој нов стан или куќа. Значи, секогаш кога Венера и Јупитер се во конјункција, еден фантастичен период за надеж, за оптимистични времиња, едноставно за среќа. Затоа треба да се верува и да пронајдете самите во што вие верувате и што за вас дава смисла во вашиот живот. Јас ви посакувам за оваа фантастична конјункција секое добро.